Почитувани, секој ден власта ја тресат корупциски скандали. Буквално смрди на корупција во врвот на власта. Последен е скандалозниот тендер во Министерството за внатрешни работи од 4 милиони евра, кој го добива фирма основана само 20 дена пред распишување на тендерот. Фирма без искуство, фирма без капацитет, а вчера видовме и дека е фирма без седиште. Фантом фирма ли е? Како е можно ваква фирма да добие тендер за специјализирана опрема за полицијата? Ова, почитувани, е огромен скандал поврзан со Панче Тошковски, кој бара итна институционална реакција. Денеска сме тука пред Државната комисија за спречување на корупцијата да побараме итно постапување по овие сериозни сомнежи за корупција. Ќе ги предадеме овие документи, да се истражи до крај дали станува збор за наместен тендер, дали станува збор за однапред договорен тендер. Чии интереси стојат зад овој тендер вреден 4 милиони евра? Државната комисија за спречување корупција мора да отвори предмет, да ги истражи сите факти и конечно да обезбеди одговорност. Време е Државната комисија за спречување корупција да покаже дека не се неми набљудувачи на криминалот, туку дека се бранители на јавниот интерес. Ви благодарам.